Ошо рекол: „Медитацијата ништо не прави.“ Што вели таротот? Ошо рекол: „Медитацијата нема врска со делување. Станува збор за дозволување, да се стане мирен. Но во нашите активни умови постигнувањето мир изгледа невозможно. Затоа денес го прашуваме таротот што ја блокира вашата медитација и како можете да најдете мир.“ Првата карта, четворката мечеви. Одмор, закрепнување, потребата на умот да се смири. Втората карта, пустиникот. Осаменост, внатрешна светлина, патот до вистинското присуство. Последната карта, умереноста, рамнотежа, трпение, течење со моментот, а не борба против него. Таротот вели: „Мирот е вашата природна состојба, но брзањето го прекинува протокот.“ Кој мал чекор можете да го направите денес за само да постоите? Коментирајте подолу и следете ме за повеќе увиди во медитацијата на таротот.